Со гости од Азија, Африка, Америка и Европа, од сабота, 7 август, започнува меѓународниот фолклорен фестивал Истибанско здравоживо, кој веќе 39 години опстојува во рамките на Светската организација УНЕСКО за заштита на културното наследство. Со богата програма, гала концерти и дружби, се покануваат сите заинтересирани кои сакаат да уживаат во оваа манифестација. Значи, од сабота започнува 39-тиот меѓународен фолклорен фестивал Истибанско здравоживо, кој е единствен фестивал од Македонија во рамките на УНЕСКО при Обединетите нации за заштита на културното наследство. Годинава на фестивалот ќе настапат осум ансамбли од четири континенти од светот, значи, тука да ги спомнеме, значи, ќе имаме група од Азија, ќе имаме група од Африка, од Јужна Америка и ансамбли од европскиот континент. И осум ансамбли од Македонија во саботата и осум ансамбли од Македонија во средата. Фестивалот ќе започне од сабота, а ќе трае до среда, 11 септември, а гостите ќе бидат овде вклучително до четврток, истакна Митковски. Оваа година фестивалот ќе започне во саботата во Истибања, со тоа што ќе имаме заедничко хоро во 16 часот на сите учесници на фестивал, потоа со фолклорно дефиле низ Истибања, ставање катанци на мостот на саканите и потоа со двеминутно претставување на секој фолклорен ансамбл на центарот на Истибања. Во 18 часот ќе се отвори свечено фестивалот и финалниот дел од фестивалот ќе се одржи на плоштадот Ангел Венички во Виница, најнапред со фолклорно дефиле низ улиците на нашата општина и потоа во 17:30 часот ќе имаме заедничко хоро, повторно сите учесници, и во 18 часот ќе биде гала концертот. Ние ансамблите ги запознаваме, ги водиме на познати наши културно-историски знаменитости во Скопје, на Матка, на Калето, на црквата Свети Спас, во музејот Мајка Тереза, потоа на Лесновскиот манастир и секако Виничкото кале и музејот Теракота во Виница. Фестивалот е со традиција и кој еднаш дошол на фестивалот сака повторно да дојде. Инаку, гостите од страна се веќе на пат, а нивното пристигнување се очекува да биде утре на различни локации во државата. Сместувањето ќе биде според возраста, така што децата до 18 годишна возраст ќе бидат сместени кај нивните домаќини, додека останатите во хотел. На ниво на државата, овој фестивал е еден од најголемите меѓународни, кој опстојува веќе скоро четири децении, и истиот има за цел да создаде пријателства, дружба и едукација.